Осигурителниот пазар во годината што минува под влијание на политичката криза има помала динамика на раст во однос на претходната година. Поплавите, земјотресите и другите природни катастрофи што ја погодија Македонија во минатата година сепак ги освестиле луѓето да се осигураат. По поплавите во Сингелич и околината, осигурувањето од природни катастрофи има раст за над 46%. Во делот на осигурување на имот од катастрофални ризици се забележува значено раздвижување. Така да во сегментот на осигурување од поплава, купниот број на продадени договори за осигурување пред две години, се зборуваме за 2014 година, бил 22.683 договори за осигурување и заклучно со трет квартал 2016 година, значи за период од две години, имаме пораст од 46,59% или продадени се во 2016 година 33.252 договори со вклучен ризик поплава. Поголем интерес за осигурување на имот има кај граѓаните отколку кај предпријатијата. Првпат е забележан пораст на каско осигурување. Осигурувањето од незгода кај осигурување на имот има намалување на бруто премијата, но с големен број склучени полиси. Годинава се очекува да заврши со раст од околу 4%, а таков раст се очекува и наредната година. Од поплавите се пријавени 867 штети, од кои од физички лица 621, а од предпријатија 246. Вкупно за имот се 821, а за каско на автомобиле 46. Исплатената штета е 35,5 милиони денари. Според председателката на Сдруженијето на осигурување при Стопанската комора на Македонија Рената Варга Мидева, граѓаните ги осигуруваат домакинствата само ако има потреба од задолжително осигурување. Продолжува тенденцијата и покрај ваквите обуки кои настојуваме, сепак продолжува тенденцијата на мал број граѓани свесно и доброволно да се одлучат да склучат домакинско осигурување и да го заштитат сето она, односно сиот свој имот, за кој макотрпно работеле сите години. Најчесто се осигуруваат доколку постои, значи, потреба од задолжително законско потреба за осигурување. Во третиот квартал бруто полисираната премија изнесува 6,62 милиарди денари, што представува раст од 4,86% во однос на истиот период лани.